Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Објавените информации денеска за наводно семејно насилство во мојот дом се кулминација на серијата лажни вести и невистини што одредени медиуми блиски до ВМРО-ДПМНЕ во континуитет ги пласираат за мене и за моето семејство. Најостро и целосно ги демантирам и ги отфрлам, ги осудувам пласираните невистини за наводно семејно насилство, случено во мојот дом или предизвикано од мене. Не можам ова да го оквалификувам на ниеден друг начин, освен како безсрамна лага, манипулација и злоупотреба на малолетни деца, семејни односи и недоразбирања во дневно-политички цели. Најодговорно тврдам дека немало елементи на никакво физичко, психичко, вербално или какво било друго насилство од моја страна врз мојата сопруга или врз било кој друг. Слободно можете да се обратите за изјави и до засегнатата страна. Овие вести беа синхронизирано пласирани од неколку медиуми блиски до ВМРО-ДПМНЕ, без при тоа никој од нив да го побара мојот став, мојата страна од приказната или од мојата сопруга. Насилството никогаш не било, ниту некогаш ќе биде мој начин за решавање на проблемите. Исто така, најодговорно повикувам институциите уште еднаш да го проверат, да го испитаат случајот и да информираат јавноста. Ако има елементи за било какво постапување негативно од моја страна, веднаш, ама веднаш поднесувам оставка на функцијата и ќе превземам целосна одговорност. Апелирам медиумите, конечно, невистините да ги заменат со вистини, конструкциите со факти и да престанат да злоупотребуваат лични човечки судбини. Исто така, апелирам колешката Благица Аласовска да ги провери фактите. По проверка на истите, да упати јавна изјава, јавно извинување за дадената денешна изјава. Во спротивно, ќе сметам дека и она е дел од конструкцијата и пласирањето, синхронизирањето, пласирање на лажни вести и невистини. Ви благодарам.